Општа болница Кочани годинава ќе работи за 3 милиони денари поголем буџет од претходната. Ланската година изнесуваше 113 милиони. Годинава Министерството за здравство на Кочанската болница ја одобри вкупен буџет од 116 милиони денари. Средствата воглавно ќе бидат искористени за реконструкција на болничките оделенија, како и за набавка на нови апарати. Од овој месец се воведе и нова дијагностичка метода во лабораторија. 2016 година во декември завршивме со комплетна реконструкција на болничките оделенија, на болничките соби на интерно оделение. Беа обновени подовите во хируршката амбуланта и хируршката операциона сала. Оваа година приоритет ќе дадеме на другите оделенија. Во овој месец во болницата почнуваме, односно воведовме нова дијагностичка метода. Станува збор за алерготестови кои ќе се работат во нашата лабораторија. Самиот обем на работа, односно зголемениот обем на работа, воведувањето на новата дијагностичка метода, наметна на потреба од проширување, односно адаптација на постоечкиот простор. Значи, планирани се средства и за таа намена и со тоа се надеваме дека ќе го подобриме комфорот на пациентите, а и на персоналот во лабораторијата. Дел од средствата, додаде Цимбалевиќ, меѓу другото се планирани и за замена на прозорците од северната страна на болницата, на кои што промена не им е извршена од изградбата на самата болница. Дел од средствата ќе бидат искористени и за набавка на нова медицинска и информатичка опрема.